Епа металци, металки, мали металчиња, штркови, пак ќе речам како и да е женското од штрк, мали штркчиња и сите оние на кои што МЗТ ви е на срце, дојдовме и до втората епизода на Double Double. Секаде велат дека по старите им пробиваат пат на помладите, ние за да бидеме специфични, кај нас е обратно. Андреј Андоновски помладиот му проби пат на нашиот денешен гостин. А кој е наш денешен гостин, дознаваме за кратко. Боки, добре ни дојде. Или што викаат у македонски приказни, честити Боки, добре ни дојде. Ашколсун. Ова са што ќе те прашам не ти спаѓа у редовните прашања овие 10 што ти ги спреме, туку чисто онака, знам пошто мене ми е болката фантази, годинава многу лошо поминав. Ти можеш ли да се пофалиш, ти како поминав? Не, најслава, едно од пославите сезони у фантази кариера. Што значи у табела? Втор сум у Амак баскет лига. Тоа ти е Добро, имам една локална лига со тие од мало што играме, таму сум на средина, таму потфрлив доста. Ама чекај, не е исто средина од 7 и средина од 17. Така, не, доста капитен, никако да погодам цела сезона. Кој да ставам, катастрофа. Ја барем триплот го погодив и само тоа погодив од капитен. Не, ништо, до година посериозно, малце позаангажирано. Сега тука околу Аба лига ова она и малце не ми беше фокусот на. Битно се фокусираше кај што треба. Можеме да почнеме. Ајде. Боги, пошто позицијата ти е таква, ќе те прашам врзано за твојата позиција. Прво прашање, најдобар центар на сите времења според тебе. Не омилен, најдобар. Најдобар од вака на светско ниво, Било кој, да. Шекил дефинитивно најдоминантен, незапирлив, убедливо. Говориме она, незапирливост. Баш као у негово време какви центри Харан и ЗНБА. Има многу, ама чиста доминација, зборам класика, не може да се чува по мене Шек. Памтиш оној од Њујорк или од Детройт кај беше кога го бутна со нозете под кош. Им се Го врати у шесто оделение. Им се бесеше на сите, да, животиња тешка. Не знам дали ќе има некој толку доминантен. Бога ми. Скоро време. Второто прашање ти е најдрагата победа и најболниот пораз во кариера. Дали клуб, дали репрезентација, било што? Тешко прашање ти кажам. Пораз, болен секој. Позначени се, пример сега доста ме погоди поразот во куп. ТФ-та, да, доста некако бев емоционално истрошен после тој пораз. За победи имало, секогаш кога се освојува нешто, секогаш има драги. Не, тешко е да издвоиш нешто специфично. Така. Али углавном завршниците, финалињата, секогаш кога ќе ги добиеш. Тоа што се памти на утакмица на медаља што се игра. Да, точно. Сите тие ти остануваат поврежени. Да можеш да запознаеш еден спортист, значи било кој низ историја од било кој спорт и да имаш 24 сата да се дружиш со него, дали по кафани да идете, дали да свртите партија баскет, PlayStation, кого би сакал така еден ден да го упознаеш и цел ден да се дружите? Джордан. Нема тука. Нешто, очекував некој ваков одговор, ама викам, мајде што знам од другиве спортови некој да не има. Може да, ама кod дете он аплат. Растеш со Джордан бевме обседнати баш тогаш, почињав НБА да гледаме и се, тоа беше невидено нешто и нема, Джордан си е Джордан. Ја некако поише Пипен го сакав. Дали онако као деца сите јас сум Джордан и ја ќе бидам Пипен. Можда. Али нема, со него буквално израснавме тогаш, баш почињав ја 5-6 години бев тогаш кога почињав да гледам кошарка, да играм, тоа беше Чикаго Булс, нема се тука. Нема конкуренција. Да. Кој најмногу те фали, а кој најмногу те критикува? Може и соиграчи, може и фамилија, било кој другари. Жена ми, и двете. И ме фали и ме критикува, одма. После ќе те прашаат зашто не се жениш. Не, одма, и директно све, и критика, и пофалба, одма, како влагам дома. Нема Боки, добар ли си? Боки, гладен ли си, женен ли си? Да. Углавном така е. Највреден кошаркарски сувенир што го поседуваш? Највреден кошаркарски сувенир што го поседувам? А медалите најверојатно, до сега што сум ги собрал низ кариера. А дрес некој има? Или некој автограм? Имам дрес од Гери Пейтон. Тој од сестра ми, а ми го остави на мене. Она беше голем фан на Сиетл Суперсоникс тогаш. Гери Пейтон, Шон Кемп, Детлиф Шремф. Ја ми тоа, не знам, од негде го донесоа
оригинал у тоа време, стварно оригинал, го нарачувавме од не знам од каде. И тој и негде ми е стаен и ќе ме утепа. Пошто не знам кај е стаен. Ова ќе видиме на монтажа како ќе го изведеме, за него утепаат боки, ни треба за продолжеток на сезонава и заба ќе ни треба. Најлуда кладба која што имаш изгубено? Чекај да размислам малце. Што имам изгубено? Да. Ама баш онака у нешто мрднато си се кладел и ти си изгубил. Не знам. Ко си му кладилните, така што? Пака со некој да си се кладел, да сте стаеле кладба. Не ми текна. Сега. Да, седмово прашање ни е предвидено дека треба да најдеш натрапник. Сега, што значи твојот натрапник? Ти, Боки, знаеме дека пред да дојдеш кај нас, кај другиве играше, од другата страна железничка. Да, сега, треба од наредниве 4 играчи да погодиш кој нема играно и за работнички и за МЗТ. Кој нема играно? Да, значи само еден нема играно за двата. Ова се кошаркари, малце постари од те, значи доскоро играле, да меморијата ти ја видиме. Огнен Стојановски, Ефтим Богоев, Диме Тасовски и Маријан Србеновски. Тука измеѓу Диме и сега Диме Тасовски. Марче има комплати играно, мислам, на МЗТ. Да. Диме нема играно. Диме нема. Огнен и Тимба играа. Огнен дури најтазе беше. Марче има играно исто, го погоди Диме. Диме нема. Кој соиграч од МЗТ нема шанси да те добие 1 на 1? 1 на 1. Чекај на Шики незгодене. Овие американци не ги шумаме сега нив. Не може, Мека нема шанси. До утре да игра джава. Одем не дека те соскам, али човекот у камера кажува дека не можеш да го добиеш еден. Чекај, ова сакаш да кажеш дека уствари Димче, Марче и Боки Величковски може да добијат? Без проблем, само Мекички ќе се мучи. Не дека те соскам пак, ама второ со болдирано ти го кажувам. Мене вака не ни искачам на терен. Да можеш да играш 1 на 1 со некого, ама пример сега да е пуна сала, спонзори, Netflix, реклами, чирлидерки, само ти и он се пеглата 1 на 1. Против кого би играл? Може да е било кој. Може да е било кој, а? Европјанец е, NBA играч, од кај нас. И од НБА некој, тие се понезгодни, Европа, ќе се држиш. Имаш некој посебно пик на него што имаш? Овој Дурант многу ми се свиѓа како игра, многу... Така ќе е зезна за чување. Види, ако играме овдека у аеродром, не би се кладел на него. И последното прашање, 10-тото, неостварена кошаркарска желба. До сега. Неостварена кошаркарска желба да играм на европско со репрезентација. Така. Тоа ми уште од дамна, од кога бевме нели четврти претходно, секогаш имало нека генерација така што редовно учествуваше, сега баш би сакал со оваа генерација што сме дали европско, дали светско, дали нека голема прерување да. Па види, ти не си стар, не си ветеран, баш кај Евробаскетите се на Евробаскетите не се како во фудбал на 4 години. На 4 малце зезна работа, не се на. Ствари управо си, сега ги поместија од претходниот од 2017. Никад се не знам. Боги се адетот знаеш како налага во македонски приказни, исто ќе ти речам, ајде честити Боки, троа да се потпишеш овде. Повели. Нева му доле на сликата. Да. Да, па Андреј доле се потпиша, тебе ти ставив слика да немаш каде доле да се потпишеш. Што знае Андреј? Еви со нулата преска што ме прашуваше за нулата. Да, зашто носиш нула? Да види народот. Еве му ја и нулата овдека на страна. Боги, фала ти што ни гостуваше, мислам дека прашањава интересни беа. Барем се надевам дека вакви прашања те немаат до сега прашано, можда некој нешто и те прашал. Така да последните 2 пораки, една до женати, не го секирај човекот толку, малце поддршка после утакмица, и другата до Мекич. Немам што да ти кажам друго, само Боги, фала ти уште еднаш и се гледаме на утакмица, а се гледаме на утакмица и со вас, затоа што МЗТ е МЗТ. Освен на терен, МЗТ е јак затоа што има и трибина каква што има.